Хаос со платформата за онлайн настава. На само два дена пред стартот на учебната година и вториот обид за тестирање заврши без успех. Исто како и вчера, така и денеска дел од учениците не успеа ниту да се приклучат на платформата, а наставници се пожалија дека немаат интернет во училиштата од каде што ќе треба да држат настава од далечина. Министерката за образование повикува на трпение, признава дека периодот за подготовка бил краток и порача дека државата не може да гарантира совршен систем, а проблемите велики мора да се решаваат во ОТ. Нема да биде лесен, од првиот момент кажуваме, периодот за припрема беше краток, но мислам дека имаме основи да кажеме дека училишната година ќе почне организирано и дека на тој начин ќе имаме пристап до образовен процес кој што ќе биде добар и да се надеваме дека согласно епидемиолошката состојба тој ќе биде динамички, но дека ќе го завршиме успешно. Во однос на целодневната настава, пак од Синдикатот за образование и наука порачуваат дека нема доволно кадар, а доколку се донесе ваква одлука, ке треба наставниците да се платат за дополнителна работа. Во соработка со Министерството и со локалните самоуправи, ке се изнајдат решенија за сатисфакција на дополнително вложениот труд на оние наставници кои што вонредно ке имаат повеќе часови. 50 наставни часа во текот на неделата е неприфатлива опција. Опозицијската ВМРО-ДПМН пак ја критикува владата на СДСМ дека носи одлуки базирани на притисок од јавноста, а не врз основа на јасен, концизен и стручен план. По двата неуспешни обиди со платформата за онлайн настава, од опозицијата сметаат дека станува неизвестно дали воопшто наставата ќе може да стартува на 1. октомври. Министерството за образование и наука, освен бледото известување дека во тек се тестирања на платформата и дека се надеваат дека ќе се соочат со сите предизвици, остана немо на безбројните критики. По плаките на родителите, на учениците, а и на наставниците се многубројни. Во овој момент се поставува прашањето дали учебната година воопшто ќе започне на 1. октомври. Платформата ќе треба да биде на располагање на околу 250.000 ученици и 26.000 наставници, а според владината одлука, поголем број училишта во земјава наставата ќе започнат онлайн, а не со физичко присуство поради состојбата со коронавирусот.